Сите тие прибори мора да ги набавиме пред септември или во прва недела од септември, така да 15% по секое дете е добра сума и ја поздравувам одлуката. Треба да се врати бесплатно да биде, како што беше на времето. Па, претпоставувам дека ќе биде, се дека 15% е не знам што, меѓутоа можеби со самото тоа што добиваат учебници и тие 15% на што е на училишен прибор од типот на, па би требало да е океј. Мислам дека е океј. Не, затоа што јас имам три деца во школа, во основно, и само давачките месечни ми се премногу, а сега за почеток немам зборови. А 15% тоа е како обична нула. Рачунајте за петчлено семејство, за што поправо? Дали да се купат нови патики, алишта, тренерки, спортска опрема, дали да се купат тетратки за сите, книгите кај се? Па да, мислам дека треба да биде намален на училишниот прибор. 15%, пошто инфлација на цените, да. Луѓе со помали примања, па и тоа е нешто сепак.